човешката состојба, Господо, е дека на власт имаме банда и врхушка, која победи на избори благодарение на закани, уцени, наследство, изборни фасификати, човечиња, гревчиња, влечење за уши и ендеси. Затоа, ваква власт е нелегитимна и повеќе нема право нити да спроведува избори, нити да организира избори, нити некого да обвинува. Овој народ веќе знае се. На овој народ веќе се му е јасно. Тој е одлучен во намерата да стави крај на ова лудило. Да започнеме да создаваме нови вредности, нова иднина, да градиме нов систем со нова енергија. Во вакви историски моменти на една држава и на еден народ потребен е храбар и решителен човек. Лидер кој ќе ја поведе битката. Македонија готови својот лидер. Председател е Зоран Заев, Штип и Штипјани се со вас до конечната победа. Ајде овде од Штип да го прашаме Груевски. Од сето тоа што е презентирано во јавноста, од сите тие преку 220 разговори кои што ја слушна цела Македонија и целиот свет, Никола Груевски, што тоа е точно, што тоа е делумно точно, што тоа е неточно? Се е точно, почитувани граѓани. Готово е. Нема бегање од вистината. Зловата може да ја напаѓа, незнаењето може да ја исмејува, но на крај вистината секогаш победува. Таа една и единствена. Готово е, Груевски. Не поминува лагата. Заврши твоето владење. Доаѓа времето на слобода, на демократија, на правда во нашата Македонија. Ова е борба на слотен народ, единствен и по нација, и по вера, и по етникум. Сите заедно сме сплотени, слободарски, против врхушката на власта. Заедно сите за исконските цели, слободата и демократијата во нашата земја. Ајде сите заедно здружено да си ја вратиме слободата и демократијата во нашата земја. Ајде сите заедно здружено и сплотено да бидеме горди граѓани на демократска Македонија.